Стартуваа денеска реконструктивните работи на кровната конструкција на клонот Развигорче при детската градинка Вера Цирвири Трена во Штип. За еден месец институцијата ќе добие нов кров, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Станува збор за проект поддржан од Словенска амбасада. Повеќе од 11 милиони денари се обезбедени преку буџетот на општина Штип и преку Словенска амбасада за реконструкција на оваа кровна површина која што повеќе од 45 години е стара, создаваше проблеми во воспитно-згрижувачкиот процес на повеќе од 270 дечиња во клонот Развигорче во населбата Автокоманда. По завршување на активностите, Јорданов и менаџментот на градинката е убеден дека условите далеку ќе бидат подобри отколку што се сега. На задоволство, верувам, и на родителите, на персоналот кој што работи во оваа градинка, затоа што во изминатите години овде имаше субстандардни услови за одвивање на воспитно-згрижувачкиот процес.